21 композиција, од кои 10 се авторско дело на странски музичари, ќе бидат дел од овогодинешново 32-ро издание на најдобриот фестивал на забавна музика во државата. Имаме авторски тимови, речиси од цел свет, кои што учествуваат и ќе учествуваат на Макфест 2017, од Финска, Литванија, Бугарија, Естонија, Таџикистан, Азербајџан, Соединетите Американски Држави и Обединетото Кралство заедно настапуваат со една композиција, еден авторски тим и неколку други. Традиционално на двете фестивалски вечери се изведуваат 30 композиции. Што ќе се направи за бројот да биде пополнет? Преостануваат, за да го оформиме таа листа од 30 композиции за Макфест 2017, преостануваат девет композиции кои што, според правилникот на фестивалот, уметничкиот директор го има правото да ангажира авторски тимови, односно да нарача композиции за да се комплетира листата која што ќе имаме прилика да ја слушнеме. Инаку, од годинава повторно се враќа стариот термин за одржување на фестивалот, односно почетокот на месец октомври. Од организацијата најавија дека концептот на Макфест останува ист. Се планираат само мали измени во делот на гласањето.